На плоштадот Павел Шате во Кратово по четврти пат се одржа манифестацијата Компиријада, посветена на далеку познатиот кратовски компир. Овој празник на компирот привлече голем број посетители од целата земја, дојдени да дегустираат специјалитети, разновидни јадења, солени и слатки деликатеси со компир направени од вештите раце на домаќинките. Задоволство денес заедно со вас присуствувам на манифестацијата Компиријада Кратово 2015, која се одржува веќе неколку години по ред и стана еден од препознатливите белези на општина Кратово. Програмата на Компиријада опфати штандови со изложени специјалитети од компир, презентирање познати специјалитети, како и текстови за компирот како амбасадор на Кратово. Денеска ние земавме учество и приготвивме храна каде што е застапен компирот. Ние втора година како учествуваме на ова манифестација и го поздравуваме иницијативата на Министерството за земјоделие и локалната самоуправа на град Кратово и ги покануваме другите градови да ни се приклучат на оваа манифестација. Манифестацијата се организира под покровителство на Општина Кратово, финансиски поддржана од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Гости на министерот Михаил Цветков беа германската амбасадорка Алтхаузер и холандскиот амбасадор Пломп. Компиријадата имаше и хуманитарен карактер, затоа што сите собрани средства од продажба на специјалитетите ќе бидат наменети за лекување на ученикот Давид Стојановски.